Кампањата против абортусот, ако не се лажам, започна некаде во 2009 година. И мислам дека некако на тивок начин не предизвика некоја голема реакција. Се сеќавам на постерите кои што почнаа да осамнуваат без никој да од мртви фетуси кои што баш одираа на таа некоја шок тактика, користа некој вид на шок тактика за да предизвикаат емотивна реакција кај луѓето. А почнаа да осамнуваат, немаше некои големи реакции, некако ги изигнориравме, освен известни поединки кои што реагираа и правеа герила акции, голем дел од јавноста не реагираше на тие. А кога ги видов спотовите кои што беа дел од кампањата на владата на Република Македонија поврзани со абортусот, всушност првата реакција моја беше револтираност и згрозаност. Според мене беше многу лошо концепирана и недоволно осмислена и токму поради тоа предизвика лоши реакции кај јавност. Период кога светот работи на разобличување на митовите, сметам дека не е ни време ни место за поставување на ваква препаганда како едно видно решение. Сметам дека луѓето треба да добијат вистините и јасни информации кои што ги имаат во многу мал број во последно време во било кој сектор. Сметам дека едно вакво човеково право како легален или законски абортус е она што има потребно на луѓето, е она што тие го сакаат и сметам дека како човеково право треба и да го добијат. Прв пат кога ги видов спотовите од владината кампања за абортусот, прва единствена реакција ми беше неправдата. Значи, ова е неправда. Си создадоа кампања за да се играат со судбините на многу засегнати граѓани во државата и многу неодговорно, дрско и непромислено помина сето тоа. Не се согласувам со пораките кои беа изнесени во спотовите од причина што мене не ми треба некој да ми кажува како и на каков начин јас ќе одлучам што е добро, а што не е добро за моето тело. И кажете ми, ве молам, како спотот на мајка Тереза, каде што пропагира да не се абортираат децата, затоа што ние сакаме да имаме нормален живот, ќе го објасните на 14 годишно дете кое било силувано. Би издвоила само еден момент од видеото каде жената беше наречена убиец, та незините права беа 100% запоставени, беше навредена, повредена во едно видео кое што беше представено на национален медиум кој што го следат луѓе од најмала па до најстара возраст, а беше изведен од луѓе кои што не се во чевлите на ниједна жена која се соочува со овој проблем и од луѓе кои што треба да го чуваат абортусот како легален и безбеден во нашата држава. Тоа веќе доведе до стигматизација на абортусот и стигматизација на жените како убики или чадоморки, доколку се одлучат на овој чекор. И со оглед на тоа колку се присутна беше таа кампања и колку често одеше по националните телевизии, доведе до неповратни промени во свеста на младите, предпоставам, кои што се уште нема дефинитивно изграден став по однос на ова прашање, па почнаа да веруваат на тие флоскули без да се обидат поради возраста најверојатно да ги преиспитаат или критички да ги согледаат од некој друг аспект. Зашто мислам дека известни истражувања и сведочеа веќе дека кај голем дел од младите одбивноста кон абортусот по кампањата многу се зголеми. Она што беше симптоматично е дека дел од машката популација всушност својот став за ова прашање го креираше токму врз основа на пораките кои што беа презентирани во овие спотови. За среќа, луѓето кои што беа во мојата близина многу различно размислуваа на оваа тема, односно со доста критички пристап и знам дека многумина од нив и ваквите ставови ги искажаа на социјалните медиуми. А дали е тоа начинот на кој што треба да се зборува за абортусот? Секако дека не е. Мислам, абортусот како мерка за зголемување на наталитетот, односно за забрана или потежок пристап до абортус како мерка за зголемување на наталитетот, докажано не дава никакви резултати реално. Се почнува од целопатно сексуално образование, ставање на контрацепциски лекови на позитивна листа,
отварање на различни табу теми во општеството, по пат на институционални механизми во образованието, во јавната сфера и така натаму. А тоа е докажано низ многу позитивни примери од странски земји, а предпоставувам и кај нас би имало индивидуални примери или па групни примери доколку би се истражувало повеќе за тоа, кои што ќе покажат дека тоа е единствениот начин за зголемување на свеста и давање на младите можност да сами да влијаат, односно да ја планираат своето репродуктивно здравје и иднина. Реално гледано, секој би можел да се најде во ваква ситуација. Прашањето е што би направиле вие? Еве јас би направила се што е во моја мог да се справам со несаканата бременост.